Добро ви вечер, драги мои. Започнува уште едно најново издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Се надевам дека сте подготвени, дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви. Знаете дека играте за одлична сума, седумка која што може многу нешта да промени во вашиот живот. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на ова вечерашно најново лото издание. Добро вечер за вас, добре дојдовте. Господја Билјана е вечерва во улога на претседател. Дали е се подготвено, дали можеме да го стартуваме ова најново лото извлекување, Билјана? Благодарам. Да, се е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното извлекување и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така да се надеваме на седумка. И секако тука ни е онаа Џокер премија, но за Џокерот нешто подоцна. Ајде да започнеме со ред, одиме со џингл. Можеме и заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 42-ро коло е 3.446.010 денари. Има одиграно 114.867 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.723.005 денари и фондот за седумка над 33 милиони денари. Се е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Го започнуваме ова наше најново лото извлекување. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. Па да видиме како ќе го стартуваме ова вечерашно коло. Првиот лото број е бројот 17. Го извлековме бројот 17. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 9. Го извлековме бројот 9. 17 и 9. Продолжуваме со третиот вечерашен број. Заокружете го бројот 1. Третиот лото број е бројот 1. Да видиме кој ќе биде четвртиот лото број. Следниот број е бројот 2. Заокружете го бројот 2. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 63 четворки. На ред е петиот број. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките. Петиот број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Овој број ни донесе сега за сега 17 петки и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Шестиот вечерашен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Една шестка, 44 петки, над 1000 четворки. Уште само еден број до крајот на извлекувањето. Ова е седмиот број за вечерашното коло. Заокружете го бројот 34. 34, седмиот број. Се зголемија добивките со шест погодоци, се на се три шестки, многу добивки со пет и четири погодоци, како што можете да забележите, седумка вечерва нема. Ова се среќните броеви: 17, 9, 1, 2, 7, 18 и бројот 34. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 2, 7, 9, 17, 18 и бројот 34. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 141.167 денари. Со пет погодоци имаме 96 добивки со вредност од 3781 денар и со четири погодоци имаме 1710 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 33 милиони 500 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, три шески, многу добивки со пет и четири погодоци. Но оние кои што немаа многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Драги мои, имам една убава вест за вас. Го заокружуваме овој месец со заедничко дружење во Прилеп, и тоа пред продажното место Ајника. Со три недобитни инстант лоза, сите присутни на нашата промоција ќе можат да го завртат тркалото на среќата и да си освојат подароци од Државна лотарија. Не заборавајте, оваа сабота сме пред Ајника во Прилеп. Повелете во што е можно поголем број да се дружиме, да се забавуваме и можеби токму од нашата промоција ќе си отидете со некоја фантастична добивка од Инстант лотаријата. А сега во продолжение, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, предлагам да ја проследиме и анкетата која што е поврзана со играта на среќа Лото 7. Да видиме што велат скопјани за Лото 7. Секој човек бар еднаш во животот помислил колку е убаво да освои седумка на лото. Денешниот ден решивме да го искористиме да поразговараме со верните играчи на игрите на среќа, како би се чувствувале и што би направиле доколку утре се разбудат со милионска лото добивка. Најпочетно би зел стан, па после нешто може и да посредам дома кај моите да малце за поудобен живот. Добро. Па можеби и кола. Кажи ми свои седум среќни броев. Три, поради тоа што бев, го носев дресот 36, 36 бројот, 36 9. Дрес, а што тренираш? Кошарка тренирав, ама како помал, да. А, добро. И можеби роденденот на мајка ми 24-ти и од сестра ми 21-ви. Играте ли игри на среќа? Играм, стално играм, еве сега баш уплатив лото, па да си ја видам среќата. А, во следното лото издание. Кажете ми, ако ви се падне седумка на лото, како ќе ја потрошите? Има многу, да речем, замислени работи, но прво би донирала пари за здравје на сите и за некои што им се побитни, па потоа на децата и така. Тео, кои се твоите среќни броеви? 3, 13, 23, тројката ми е најсреќен број. Зошто? Па не знам, некако има некое значење за мене три како среќен број, затоа. Добро, еве ќе те оставам да си пополниш лото комбинација со среќното наше пенкалце, па да се падне седумка. Кажи ми, доколку ти се падне седумка на лото, како би ја потрошил таа добивка? Па не знам, би гледал да ги искористам паметно парите, така што сѐ уште немам некој план, ама дефинитивно ќе бидат убаво искористени. Повели, подарок од Државна лотарија. Ти благодарам. И да се падне тука седумка, да се падне некоја голема добивка, да славиме заедно, повторно да ни дојдеш кога ќе ти ја предадеме добивката. Може ли? Договорено. Убав ден. Би сакала само да ве прашам, и ако освоите седумка на лото, како ќе ја потрошите таа сума? Највише за дечиња вака, би им помогнала, што се болни. Имаме лото ливче и нашето среќно пенкалце за денес. Ајде, кажете ни кои се вашите среќни броеви? 3, 5, 6. 3, 5, 6. Има некое значење? А родендените ми се од децата, мојот од сопругот 19, 13-ката моја. Добро. И 28-мицата ми е, значи, славата Богородица и 29-ката од детето роденден. Кажи ми, ако ти се падне седумка на лото, што би направила со премијата? Не знам, би ги поделила со моите сестри. Да, колку сестри? Да, две. Кои се твоите седум среќни броеви, кажи ни? Родендените на моите најблиски. Ајде, кажи кои се. Двојката е на мајка ми, 13-ката е на сестра ми, 16-ка е на татко ми, 20 кец на сестра ми, 25-ката е моја, 27-ми на мојата братучетка и 10-ти исто на блиска личност. Кажете ми, ако ви се падне седумка на лото, како би ја потрошила таа сума? Па, ќе патуваме. Да, сакаме да патуваме, ние патуваме. А што би направила ако станеш добитник на нашата лото седумка? Ако добијам седмица на лото, ќе ги дадам пола пари во хуманитарни цели, пола ќе ги искористам за нешто за паметно, не знам. Како, на пример? На пример, ќе купам стан. Со учеството во игрите на среќа учествувате во поддршка за општествено корисни цели. Верувајте во среќата, предизвикајте ја со нашите игри на среќа и не заборавајте да играте одговорно. Верувајте во игрите на среќа и не заборавајте да играте одговорно. Стигнавме до втората игра Џокер, подгответе се. Сѐ е подготвено и за Џокер извлекувањето. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 478.590 денари. Фондот на добивки е 239.295 денари, а вечерва премијата на Џокерот е над 1.580.000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, топчињата може да паднат, а извлекувањето може да започне. Џокер играчи, со среќа. Ова се среќните броеви. За почеток запишете го бројот 3. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 8. Ова е комбинацијата. 383 358. 383 358. За кратко ќе го имаме и официјалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 15.911 денари. Со три погодоци имаме 35 добивки со вредност од 909 денари. Со два погодока имаме 252 добивки со вредност од 126 денари и со еден погодок имаме 2673 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.600.000 денари. Честитки од мене, од целата екипа на Државна лотарија, Канал 5 телевизијата, сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, верувајте во среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао!